Сите оние кои што настапуваат во јавната сфера со свои ставови имаат шанса да ја обликуваат, како што се политичарите, новинарите, аналитичарите, интелектуалци воопшто земено кои што со своите текстови, со своите коментари, со своите настапи во дебатни емисии или дури низ своите активности на јавните социјални мрежи имаат силно влијание врз креирањето и формирањето на таа агенда. Нивната одговорност е дотоку поголема што тие не можат да бидат анонимни, како што на социјалните мрежи честопати таа анонимност доведува до можност за радикализација и говор на омраза и така натаму, бидејќи луѓето што се чувствуваат комотно да кажуваат разни глупости кога не можете да ги поистоветите со нивните вистински идентитети. Јавните интелектуалци, оние кои што се вклучени во која било сфера од животот која влие врз политичката агенда, ја немаат таа можност, бидејќи одговараат за оно што го прават и советот е се разбира секогаш да се биде свесен дека зборот може да направи и многу корист и многу штета, во зависност од тоа како се употребува таа јавна позиција и дека конечно нема забранети теми, но има забранет начин на кој се дискутираат темите, а тоа пред се однесува на неаргументирани работи, на ширење на лаги, на ширење на заговори и така натаму, и се до она ниво на кога и експлицитно се работи за ширење на говор на омраза.